единствената вистинска сила за промени, единствената надеж во очите на народот дека нешто може да се поправи е токму оваа политичка структура. И ние го немаме луксузот, и ние го немаме изборот да не бидеме амбициозни, затоа што во спротивно Македонија нема да ја биде, а мора да не биде. Затоа што Македонија пропушти многу сите овие години. Многу животи на многу луѓе се потрошија на чекање да дојде подоброто време во кое сите верувавме и за кое сите се надевавме. Македонија е заглавена во чекалницата и го живее матриксот на постојано разочарување и грда реалност. Грда реалност која станува веќе навика.